судин меѓу милениците на власта како Јовески и власта преку изјавите на вице-премиерката Грковска за прв пат се открива во јавност и резултат на странскиот притисок поради слабите резултати во борбата против корупцијата, смета кривичарот Гордан Каледжиев. Откако вице-премиерката Грковска го искритикува државниот обвинител Јовески за немање резултати, а тој и возврати во иста мера, Каледжиев нотира дека владата го предлага обвинителот и тој има одговорност и кон неа. На прв поглед се чини дека аргументите на републичкиот обвинител се до негде издржани во смисла дека кога би се сметало дека е тоа некој притисок на власта. Меѓутоа, тоа е само привидно. Објективно е тој самиот мало, мора да биде малку самокритичен. Не Грковска, никој не е задоволен. Значи, не постои некој што е задоволен од резултатите негови како државен обвинител. Ниту пак покажал некои големи резултати претходно, ако бидеме искрени да си признаеме. Така што ова се некои лични, да речам, негови амбиции да продолжи кариера, без да се имало трошка самокритика, дека обвинителството има сериозни проблеми и дека и самиот обвинител во голема мера е виновен за тоа, нема никакви дилеми. Но доаѓањето на странските експерти пак е уште полошо, докажува дека се лоши резултатите на институциите за борба против криминалот, а понижувачки е за државата и за владеачката гарнитура. Се гледа дека државните институции и политичката елита се не само вознемирени, но многу збунети и сакаат да го свртат, да свртат целата приказна на тоа дека ова некоја добронамерна помош, кој што заедно со нашите големи сили ќе даде големи резултати во иднина, бла-бла. А суштината на пораката или оној суштински дел е уствари дека државата нема институции кои што би биле способни да се борат со корупцијата, а бога ми генерално дека е дисфункционална во повеќе сфери. Мислам дека целата идеја е повеќе да се покаже дека тука нешто треба да се направи, отколку сега ние да го завртиме тоа дека еве, аха, добро, фала, ќе се понижиме како држава, не сме способни, ама со нив ќе завршиме работата и ќе го излижаме, да речам тоа, ќе го преболиме тој дел на понижувачкиот. Доаѓањето на специјалните странски тимови, не само американскиот, има и германски тим, а СНТБА и француски експерти, треба да се реши со оставки на одговорните или дури и со техничка влада, смета професорот Каледжиев. Според него, контроверзниот предлог за ветинг на политичарите е само споро решение за купување време.